Денеска е Свети цар Константин и царица Елена, светителите кои имаат најголеми заслуги во празнувањето и ширењето на христијанството. Царот Константин и царицата Елена, тоа се син и мајка. Во борбите многу често ги губеле борбите и така на сон на царот Константин му се јавува крстен знак и кој Бог му вели: „Со овој знак ти ќе напредуваш во своите борби.“ И така тој прави, нели, на своите штитови крстови и ги победува сите борби што ги води. И така тој донесува тој Милански едикт да биде слободна, да се исповеда слободно христијанската вера. За прв пат годинава, жителите на штипската населба Балканска празникот го одбележаа во храмот кој го носи името на светителите. Прв пат се слави за здравје. Баш имаме сега црква, идат народ, идат посетители, прекрасно. Но одеме во градот, имаме тука кај нас црква и супер. Инаку, царот Константин спаѓа меѓу најзначајните личности во историјата на човештвото, бидејќи по подолго прогонување на христијанството, тој е првиот владетел на големата Римска империја што ја признал оваа вера. На денешен ден, именден празнуваат околу 2000 жители на Истокот, кои ги носат имињата Костадин, Костадинка, Кочо, Елена и Ленка.